Почитувани македонски граѓани, јас сум Јорго Огненовски, претседателот на политичката партија Демократи. Сакам да се обратам до ненародната, неспособната, манипулативна влада на Македонија и до Министерството за внатрешни работи. Исто така неспособни, манипулативни. Пред повеќе години, за жал, трагедија е, го променија името на нашата убава Македонија и последиците допрва ќе ги чувствуваме. Во последно време имаме огромни проблеми со документите, како што се пасошите, личните карти, возачките дозволи, налепниците за коли. Јас се обраќам до сите македонски граѓани да не ги возат колите ако ги немаат променето возачките дозволи, затоа што осигурителните компании нема да ви признаат дека ви се важечки и не дај Боже, ако сте криви и предизвикате сообраќајна несреќа, прво што ќе ви се случи, извршители ќе ви тропнат на врата. Немојте да се упатувате до граничните премини ако не ви се променети пасошите. Јас, како човек пред се, чувствувам со македонските граѓани, ги повикувам еднаш за секогаш да ја турнеме од власт оваа манипулативна, ненародна власт која што владее 7 години. Да ја турнеме и да ја испратиме еднаш за секогаш во мрачната македонска историја. А тоа можеме да го направиме на следните парламентарни и претседателски избори, кои што ќе се одржат во април и мај. Гласајте за демократи. Гласајте за луѓе кои што ќе креираат и можат да креираат функционална држава, луѓе кои се чесни, хумани, со работно и животно искуство. Гласајте за иднината на вашите деца, внуци и сограѓани и за спас на Македонија. Благодарам на вниманието.